Почитувани, неодговорно е однесувањето на председателот на ССМ, Слободан Трендафилов, кој вчера објави пост на социјалните мрежи со фотографија на која вели дека чека представник на владата да дојде во просториите на ССМ за да се потпише зголемувањето на платите, а истовремено веќе бил закажан состанокот на владата со огранковиот синдикат УПОС за истата намена. Со ова, почитувани граѓани, се потврдуваат сите наши тези дека барањата на Слободан Трендафилов имаат политичка позадина и дека зад неговото раководење со ССМ стојат СДС и Левица. Ова не е ништо повеќе од обичен театар наменет за јавноста во која жртвата е Слободан Трендафилов, а виновникот власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ. На Трендафилов никогаш не му ни било до зголемување на платите, туку до наштетување на моменталната влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ и водење политика иста со онаа која ја води и СДС и Левица. Се поставува прашањето дали барањата на Трендафилов и ССМ ги пишуваат СДС и Левица. Трендафилов ниту еднаш не кажа ништо за зголемувањето на платите и новите колективни договори во образованието, во здравството, во полицијата, одбраната, социјалата и многу други сектори. Но за волја на вистината не кажа ништо и кога инфлацијата беше двоцифрена во времето на СДС и на ДУИ, не кажа ништо ни за ценовните шокови, не кажа ништо ни за зголемувањето на сметките за струја за над 50%. И молчеше кога платите во неколку институции во државата доцнеа со месеци. Да подсетиме и дека се потпишували разни колективни договори во разни државни институции и сектори без одобрение од Министерството за финансии. Или во превод, СДС и ССМ си потпишувале договори без да имаат претходно обезбедено средства, што е спротивно на условите за потпишување на колективен договор. Ова лицемерие на Трендафилов и на ССМ покажува дека соработуваат со СДС и со Левица против власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ. За среќа, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ не бега од диалог, туку инсистира истиот да биде сериозен, суштински и насочен кон резултати.